Граѓаните поради високите такси кои треба да им ги плаќаат на судовите, честопати се откажуваат да поднесуваат тужби. За да се охрабрат граѓаните, Министерството за правда ги намали судските такси за 8 пати. Ако во минатото тие можеа да изнесуваат и до 48.000 денари, сега нема да бидат повеќе од 6.000 денари. Трошоците за судските такси во првостепена постапка ќе се движат од 480 до најмногу 6.000 денари во зависност од вредноста на спорот. Пример, кога се работи за долг од 15.000 евра или околу 930.000 денари. Почнувате парнична постапка на суд, а судската такса е 2% од вредноста на спорот. По старата такса би требало да платите 18.600 денари судска такса. По новата ќе платите само 6.000 денари. Адвокатот Јанаки Митровски вели дека судските такси воопшто не би требало да се плаќаат, затоа што граѓаните во секој момент треба да имаат пристап да ја барат правдата. Мене ако ме прашувате, такси, судски такси воопшто не треба да се плаќаат, затоа што граѓаните на милион и еден начин и на и преку плаќање на разни давачки и такси го полнат буџетот од кој подоцна се трансферира во судскиот буџет. Така да одлуката секако е за поздравување, а доколку јас се прашувам и воопшто не треба да се плаќаат судски такси за некој да си ги оствари правата пред суд. Судската такса не смее да биде пречка на граѓаните да имаат пристап до суд. Луѓето на кои им беше потребна правда многу пати се откажуваа да ја бараат во судниците поради високите судски такси.